вечер, Македонија, и добродојдовте во штитно издание на Golden Carpet на Канал 5 телевизија. Како што веќе знаете, 19:30 термин резервиран во сабота и во недела за Golden Carpet, или како што ние милуваме да кажеме G-Carpet. И денеска ќе имаме многу интересни гости кои што се дел од Канал 5 телевизија и кои што често ги гледате на телевизија, но не во нашето студио. А токму така, добро вечер, дами и господа, и од мене или од студиото на Канал 5 телевизија од Скопје. Недела од секогаш ме потсеќа на среќа или на гушкање со нашите најблиски. Па затоа денеска, бидејќи е ден каде што сите сме дома, прва недела каде учениците се спремаат за школа, прва недела од месецот септември и прва емисија каде цела емисија комплетно ќе биде исполнета со хумор и со позитивна енергија. Што значи тоа? Ќе имаме многу бројни гости од нашата телевизиска сцена од Македонија, но и едни од најпопуларните водители, актери и шоумени ќе гостуваат токму во Golden Carpet. За кој станува збор, кога гледаме? Ке видиме после джинголот. Е, стара фора, ведрана. Да, и се враќаме назад во студио, како што кажав и најавив, дека ќе гледаме денеска многу смеа хумора, бога ми и сатира по Golden Carpet. Некој сме навикнали да гледаме политичари, пеачи, спортисти, но овој пат ќе ги гледаме и најсмешните луѓе од Канал 5 телевизија, 18-та сезона, на една од најгледаните дефинитивна емисија во македонскиот етер, или Зезек Манија во нашето студио. Не сте спремни, а? Повелете. Повелете во нашето студио. Ке почнеме од господјата. Абе, господница Ведрана, ти кажи пред емисија. Па тоа така не кажи. Поштовање. Поштовање. Добре, најса. Трце мој, твоје у љубови стоја. Кај си ли, Гюро? Шо преш? Поздрав, добре. Бирај до жена или до маш? Игорче, шо преш? Е, до жена. Ајде. Паметно. Ајде до мене. Дека ни... Ни одговарат кондури две разлика. Не, прво стайлингов, кој ви го склопи вака да си одговарате? Тоа е се спонтано. Да, остануваме на тема на Оле... Стайлинг. Стайлинг или на Оле кондурите и на Игор Маицава. Да, сега да прашаме, Горан, кај е твоето зелено? Нешто да се гледа, чорап или имаш? Па имам нешто с друго, али... Да покажам? Слободно? Ако е пред телевизија. Друг па, друг па. Остави го за Зевзек Манија. Важи. 18-та сезона Зевзек Манија. 18-та сезона една од најгледаните емисии. 18-та сезона се менјат партнери, партнерки. 18-та сезона работите со хумор, со сатира. Почнувам од тебе. Гюре, не ти се досади? Па не ми се досади, пошто се менува секоја сезона. Така? И наидува некој друг нов лик. Еве, сега имаме помлади, девојчето не е со нас, но ќе биде со нас во емисија. Да, се менја цело време тимот. Да. 18-та сезона. Па не, не се менја тимот. Добро, извини тимот. Тебе, никој не се менја да те смени, знам. А, не мене да ме смени, не, сериозно се. Значи, им стандардна екипа се Величковски и Гюро. Ја дојдов после 11 години, а Игор дојде пред колку години? Немам појма. Ама добро ви дојдов, ја мислам. Да, лани, лани. Добре дојде, добре дојде, да, да. Толку ти убава што не ги не броиш години? Не ги броам годините, ваха ме поменуваат. Убаво време, мислам, весело, срекно. Одлично, одлична работа и никош не се враќаат мозе, препоставувам. Таха е, таха е, да. Пред да се извини, сакам да го постам праше. Пред да се вклопиш во оваа екипа, ги гледаш Зевзек Манија, мислиш дека еден ден ќе бидеш дел од тимот на Зевзеци? Па не, никогаш не сум размислувал дека е јас сакам да бидам дел од Зевзек Манија, него сум ги гледал и ми биле секогаш интересни да ги гледам и се случи, ете така. Спонтано да станам дел од тоа. А веќе те ужива да се спонтано. Спонтано се облагате, спонтано се соединувате. Добро, не беше баш спонтано, он работеше како келнер во една кафана и го повикав да учествува. Викам, сакаш да играш у Зевзеци, сакам. Така беше стварно. Така беше, да ми рече, ти си деде за на телевизија. Не, сериозно сте за ова. Најсериозно, да. И ти му рече управа си. Да. Секогаш, така са на работодавачите, така треба секогаш да ни викаш управа. А ти што не му кажа, а ти шо ки пиеш за овој муа? Имаш од кука, нека пиеш. Така, имаш, ај шо ќе се напиеш на телевизија, ај шо ќе се напиеш. Пушти му едно пивце, ама онака, пушти едно пивце да го почеш. Му точев секогаш повеќе, мислам. Како ги добивате идеите, мене ме интересира. 18 години не е мал период за да ги задржите гледачите да ве гледаат секоја недела. Па идеите ги добива Горан за сценаријата. Сега нормално се консултираме, пратиме што се случува дневната политика и го сликуваме тоа во сценаријата. Значи само политиката ја третирате како? Па не, и граѓански теми.
Добро, значи нас нема да не третирате ако правиме глупости, на сигурно сме тоа сакам да прашам. Не, стварно, еднаш каде нема, Оле, еднаш каде немате спомнато за Закване дека ние постоиме. Немојте. Ја и ведрена. Не мора. Не бе постоите, зашо вие сте си доволни сами на себе што ќе ви спомни. Сериозно. Па добро, еве кажа Гюрче дека во главном тоа се инспирирани настани од претходната недела. И ги обработуваме во четврток, на четврток имаме снимање и дел од политичката сцена ја отсликуваме на саркастичен начин. Тоа е и улогата на емисијата. Ви си има некој налјутено, Гюре? Политичари, јавни личности, па макар и некој што ќе вас сретнете на улица и ќе го прашате неколку прашања, после тој ќе се виде на телевизија и па ќе има некои коментари негативни, позитивни и што и да било. Па не, во принцип, се нема никој принцип, е, си има еден, ама не би го спомнувал, пошто веќе не е... И покоен. Покоен, да. Се има налутено као на вас на емисија или на ваша сарказм во емисија? На мене се налути, пошто имаше скетч кој го одработуваше него и јас бев во канализација, пикнат и тоа го наљутило човекот и така. Добро, не, ако полицар не мора да го спомнуваме. Не, не, меѓу живите, не, меѓу живите, не, корект. За починатите се најубаво, токму така. Така, кажи, Мирче, кажи, сакаш да пражиш нешто. Знам дека има многу интересни моменти, кажи. Се слушал на снимањето. Кажите некој најинтересен момент од снимање, што ви си има случано? Поинтересно. Не е спонтано се случува да се кезиме и да немаш да снимаш, например. И тоа сега прашам, ви смешно ви е? Колку пати ви е смешно? Но се смееш да немаш да го доснимеш до крај, да завршиш. Па не да се насмееш ради содржината, нешто, некој гаф наш. Некоја реакција меѓу нас и... Тоа. Си прајте на крајот на годината на блуперси, како се вика? Не, не. Тоа е многу интересно, барем за вас. Многу е, мако трпно е за работа, монтажерка сум јас, нели? И мислам дека нема повеќе. И гледај како далеко се вранам. Не, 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 вопшто не. Ништо, јас и Миро ќе го правиме тоа на крај. Прајте го, лалму вера на монтажер. Кој ви е монтажер? Лео, Лео не е монтажер. Поздрав до Лео, поздрав. Цела емисија ќе биде таа на Миро, пошто цело време прегафови. А, да. Ако сите го погледнат. Иде кадој, дури мене страм не фати. Дека сака да ти ма во итер повеќе затоа. Не, не, дека си зборувам некојаш штипски, ќе си кажам нешто штипски, ти бе некојаш знаеш нешто родовишки да фрлиш. Леле, нема човек што ќе ме сретне, ама ти си збориш родовишки, те гледам јас. Или у дуќан, у она, јас ќе си искршам јазик, ја... Ти одека си? Аре, тебе, мислим да се умем, ја кршам јазик. На мајка ми викам, мамо, луѓето, странски јазици научија и јас скопски ме не научив, бе. Не, она го крши јазикот, се труди скопски да зборува, а ја постојано ја терам да се зборува чисто радовишки. Миро, кажи колку е тешко ние од Источна Македонија да прозбориме литературу. Кажи, кажи. Види, оно изгледа, немаме талент. Има пелуѓе зборат, зборува, како да се родени. Абе, луѓето кинески научија, бе, кинески научија, да, бе, кинески, бе. Абе, јапански научија, ние не можеме стварно. Не можеме, брат. Еми, не можеме, брат. Само ти ми е толку тешко сваме. Ја ли вам е научен? Мајка му е Источна Македонија. Тачно, да. Ние, ке се дрглеш како се погледаме, они гарантиват нешто од западна страна Гјори и Ведрана. Стоп, ајде, прошу. Дома, како не, мајка ми е од Прилеп. Опа! Знаме ние како се стигнеме вака по наша жичка. Пак ќе се вратиме на мојата спонтанност, не ли? Така, ништо не е случајно у живота. Ова е универзум, така, купија, тука сте работи. Чувам чамче дом. Да. Да. Чекаме на чошото, чаваме кебапчино. Е, ја не го. Тоа не го научи? Па, чошото така ми е... А, са вметни нешто во Зазакманија, нешто послал сум на 10 години. Че? Не, она е само родена таму, иначе израснат у Скопје и затоа немам ништо од таму. Аха, не, добро, јас сум родена тука, меѓутоа мајка ми знам да слушнам некогаш. Не, не, и она е само родена, иначе не живела, иначе да сум имал таму баби, дедо си би научил. Ништо, еве, имаш колешка за кога. Колку време ми треба да научите на сцена текст се учи, се повторува, па, имате проби, вака, однака предогледало вежбата или? Не. Не. Пред снимање, читачка, проба една, до две, три. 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 Не лажите се, ја кажеш се. До три си ги правиме. Аме да изпочиме малце по-паметни. Ја само го погледнам текстот и го знам. Не мора ли да го гледаш? Да. Стига по раката од джип и ти века знаеш. Еве, снимателот од другата страна, Маријан се смее, он знае по колку пати грешиме. Епо, снимателот знае дека ја од прва го учам така. Ајде, Гјуро, ајде, Гјуро! Знам дека од прва го учиш. Знам дека од прва го учиш. Еве, снимателот прави вака позади дека е така, точно.
Што правите во слободно време? Луѓе, вас ми изгледа како работата ви е песна, да ви е слободно време. Јас сум шеф на монтажери у Канал 5. 20 години. Тоа сакам да кажам. Лене, иначе... две плати зима! Дај бе, Стеврана, знам ги немам крај на месец, тоа е с почеток. Абе, не ми збори за пари, ќе умрам, ајде. Леле, факва ли? Не сум ја работам кој има потреба и на дневник, монтирам Зевзекманија и тоа е ангажманот. А тоа не е малку. Тоа не е малку затоа што се него знае ова, затоа и сакав да ги провоцирам да го кажам. Затоа што не е баш едноставно играниот дел да се монтира. Тоа е сепак игра на програма и е многу поразлична од сите други прилози што ги правиме како на дневна основа, односно за дневник. Малку е поразлично и захтева поголеми и знаење и ангажмани и така натаму. Значи треба да го прегледаш неколку пати да видиш точно кај треба да преку пати не, али еднаш мора. Јас има ја имам таа среќа што и учествувам во снимањето. И така ми е и полесно. Ние немаме скриптер, немаме секретарка на режија, режисер е Величковски и јас помагам во тој дел, во осмислувањето на кадарот. Снимателите сите се тука подготвени во секое време да наместат кадар, да наместат светло ако има потреба. Имаме тонец. Ние се трудиме да не знам како ви изгледа на вас. Кажи, Ведранче, што сакаш да прашаш? Ништо, само сакам да те представам пред јавноста во најдобро светло и да ме прашам што правите во слободно време за тоа што Зевзекманија и тоа ти што го правиш со монтажа и со сите овие ангажмани што ги имаш во телевизијата и благодарение на сите оние луѓе кои што работат овде како тим. Можеме да се пофалиме што дека имаме стварно добар тим за да работиме во каналот така, телевизија. Така, значи, ова се е тимска работа кај нас на секој проект. Апсолутно да. Добро, јас и по професија сум монтажерка, имам монтажа завршено на ФДУ тука кај нас. Тоа прочитав на Google класка за тебе. Да, прва класа сум тука на ФДУ и тоа е тоа. Слободно време, не знам што. Ја знам во слободно време што не сакаш да правиш. Што? Не сакаш да се сончаш топлес во Охрид и во Струга. Но што за топлес? Тоа го прочитав некаде во некоја твоја интервју. Мирова гаранти изваден од контекст нешто. Жими мајка. Еј, жими мајка, и сега гледаш мајката ти отиде. Абе, ајде, доста не збори. Направи ресерч за тебе и стражат за Зекманија. И шо вика Миро? И ми искочи некој пет работи што не сакаш да ги правиш. Еј, ти искочи. И не бе, сега ќе ти прочитам добро. Добро бе, ти верувам, мајка. Телефонот, сега ќе видеш добро, оле за Зекманија. Дека Миро бара јас да прашам, која награда ви е најдрага? Знам дека веќе Златна Буамара со години и години добивате. Управо е човек. У Македонија, освен таа, немаме добиено. Немате добиено друга. Добро, ама веројатно сте единствена емисија која што се занимава со сатира. Па во моментот, за жал, да, би сакал да има повеќе. Да, кога има конкуренција, по-добра. Повели, Миро, дали покажа дека си во право? Да, да, еве. Е, ова што го најдов и направив скриншот. Ги матретира директно камерманите, тешко тебе ќе биде. Ова интервјуто кај што во интервју мојата колешка Оле од Канал 5 телевизија вели вака: никош не би се капело сајкули, никош не би сончело топлес во Дојран или во Охрид, никош не би сакала да живам на село па макар и со Џони Деп. Вау, Оле, така бе не се тоа. О, измисли нешто бе, ајде. И друго. Кој бе измислил? Абе, ајде, и друго што ќе кажам. За политичари не смеам да зборам за политичари, забрането. Сигурно обожава сајкули да плива. Да, обожава сајкули да плива. Ти си го кажала тоа, не го кажала мајка ми Тања. Ти ли веруваш на телевизија? Не, о телевизија, ова е вебсайт. Исто ти е на медиум. Миро, никој пат не лаже. Миро увек кажува вистината, да знаете. Осим кога лаже. Добро време нешто мене ми викаш повели. Е, па... Праши ти нешто, питај нешто. Јас сакам да Ѓура нешто, многу си мирен. Па јас сум мирен, таков сум во животот, смирен човек. Така, па затоа и задне време и депресивен. Да не треба се, да не треба да го жениме па вака некако се претставува. Може, не знам. Супер ако е тоа упрашање. Па не верувам до сега. Не се дадок. Мама не ме дава уште. Пошто така некако мирен си пред телевизија, а во Зекманија баш си онака енергичен и спонтан. Па тоа од давна што памтам што се правил глупости, па ги пренесувам сега. Е, не се вади сега, не се вади, не се вади. Знаеш некојаш да имаш удел во сценариото со Горан Величковски, знаете некојаш нешто заедно да направите, знаеш да некоја идеја твоја која што
ќе видиш, ќе осетиш, ќе приметиш од социјалните теми, да му кажеш Горан, види, ова е многу добро, ова ќе запали ка луѓе? Па добро, за идеи сум му давал идеи као теми, а тоа теми. Сценарио се случило еднаш да ми биде прифатено. У овие години години. Така, само еднаш. А мене ни еднаш, така. Ни еднаш си пробала срце? Не. Не треба шо. Зашо не треба, треба секогаш, ама так. Дали го паметиш првиот ден во Зексемани и шо паметиш која влета во оваа екипа прекрасна и шо нака секој пат луѓево си имаат нешто во себе која ќе осетат нова средина, која ќе се вклопат во нова средина или која ќе се вклучат во нова средина? Па, првиот ден го памтам таа што добив повик од Горан Величковски и ми рече, деве, сте што снимаме, дали сакаш да дојеш да пробаш? И ја бев као, да, одма. И се нацртав на лице место каде што снимаа они, видов една позитивна екипа и ми се свиѓаше нивната енергија и мислам дека се ова ќе звучи глупо и клише, дека се беше спонтано. Првиот момент видов дека таму припаѓам. Се беше спонтано. Уште во првиот момент. Куцките се поврза. Да. Што најмногу сакате да гледате на телевизија? Немате конкуренција со оваква емисија сатирична, меѓутоа што е тоа што најмногу сакате да пуштите канал и да го чекате во термин, да знаете, освен Golden Carpet? У принцип, не гледам телевизија. Како бе на телевизија? Телевизија не е. Ова да го искажа, не е така. Јас сум од новата интернет генерација, сакам све сега и одма што ме интересира, си пуштам, си пишувам Golden Carpet. Си гледам Golden Carpet. Искрено го гледам Golden Carpet, зашо ме релаксира. Те релаксира, баш ми е драго. Такви емисии, шо ќе ме релаксира, напунет сум више и со тие политики, оне избегавам тоа. Вака, пушташ мозок на пасење, Миро и Ведрана, се тесат глупости тука со гостите. Па нема веза, тоа е, тоа е. Не, тресте глупости, супер сте. Супер сте. Гледам се, подготвувате, тоа е важно. Да. Истражуваме. Да. Затоа ме викнавме да не пофалите. Фала ви многу. Не, јас фарно ме гледам. Па сличам се, сличам радује, така ли? 18-та сезона, нешто ново, нова сезона ќе се воведе на Зексемани или останува на стандардна екипа со стандардни шеги, стандардни хумори и стандардна она социјална сфера од живот кој што ја вадите? Во тој граниот дел нема да се смени ништо. Во граѓанскиот дел ќе почнеме да истражуваме, односно да истражува Горан Величковски. Значи, ќе оди по градовите во... До сега беше пракса само да биде уфатено Скопје. Mm-hmm. Е, од оваа година ќе оди по градовите, ќе се прават репортажи. Одлична идеја. И сега баш се симињам од монтажа, така да направивме репортажа за Преспа, за Ресен и многу убаво излезе. Многу убаво излезе. Одлична идеја. Можам да ви кажам дека е право освежување. Такво нешто одамна не се направило. Мини документарно филмче. А Горан го многу бива за тоа, ако сака да за прилози да образложи. Многу е добар. Многу е добар и креативен, и интелигентен, и супер. И овчито одлично, да, топ. И дел, да не забораваме тоа да го кажеме, дел од екипата и неговата керка, Нина Величковска, девојчето. Девојчево шо е? Му е керка на Горан? Да. Те гледате, уште една ексклузива Golden Carpet. Кажи бе ти нешто? Да. Кажи се, дали добиваш повеќе пораки од девојки од кога почна на Зексемани? Да, добивам, баба ми тоа обожава. Има така, не знам. Да, ти добиваш повеќе пораки, баба ми тоа обожава. Јас на временска прогноза цело време го добивам, кога баби ти си да гледаат, меѓутоа и од млади. Кажи се од некоја млада, ај са бабите. Па што така, не, не. Има, ама првично... Нема непопуларност, а да не се зголемила, никако. Се разбира зголемена. И се стигаат за тебе, брат, на улица? Да. Ле, јас сакам. Ај, после ге се спирам. Ја пред години се чарим девојка во автобус така. Се чари така? Да, бе, живи се. И викај да сликаме. Викам, шо да, дај телефон. Нормално. Дај телефон, ти го взимаш и запишуваш број. И успешна преказната? Беша? Не успешно завршио, успешно не, си. Не е битно, тераше. Не одиме натаму во детали, не ни интересира. Бе, тоа е главното, како не ни интересира. Кога е најсладко, ќе ве прекинам. Драги мои, верувам дека уживате во Golden Carpet и со нашите гости.
Зевзекмане, една од најгледаните дефинитивни емисии на македонскиот етер. Малце ќе ве прекинам, бидејќи како што кажав, кој е најсладко, ќе оставиме за подоцна да збориме и да видиме колку добро се познаваат меѓу себе. Една игра ќе ги пуштам вака од нога, но пред да играме оваа игра сакам од студио да влеземе на терен или да идеме на терен кај што го имаме еден од најпопуларните стендап комичари, водители, актери или ексклузивно за Golden Carpet Маца Маринковиќ. Знам дека го обожавате и уживате во неговиот хумор и неговите прашања. Тоа е одговор. Onda sam se otrovao u nakom restoranu, nazove restoran, kod nekog Kineza. Šta sam ja pojao? To nikad nijedan Kinez nije pojao. Минатата недела еден од најпознатите водители стендап комичари и актери на Балканот, Маца Маринковиќ, беше гостин на Канал 5 телевизија и на Голден Карпет. Тој пред нашиот објектив се отвори, ни раскажа за многу работи кои дефинитивно не ги знаете, а во продолжение ќе ги слушнате. Маца имаше настап во пробиште па во Македонија, па нормално беше и првото прашање да биде на каква терапија ќе бидат пробиштипјани. Еден лијеп стендап комеди најд шоу Маца го се зове, тој шатровачки Маца, глумац, па Маца има мој никнейм и тако сам го направил. Па лијепа жабава, шта знам, оно, мало веќе шеге, шале, комике. И тоа е тоа. Имам добри наступи, заисте добри представи. Оно и ако ја не сум стендап комичар, ја тоа не наш. Лицево стендап комичар, кај ја знам кога сме радиле на аудиција, се чади Милан Калнич, Марко Жич, Андреј Млошевиќ, ја. Оно ја кај стендап комичар испричаме вид кој не ми стендап комичар да причам. Не може испричаме вид сирани, нема вези. Вид е добра форма. На крај крева цели живот е вид. Причаш и на крај го мораш поентирати. Та поента е оно што е врло бит. Покрај сите обраски што ги има Маца, моментално тој снима со актерите од Лута, Збунен и Нормален. За каква серија станува збор? Тоа е нова серија која тек треба да крене. Требали смо ово док е Муј Надаревич био жив прошле години, ал те се изјеловило и ја нажалост не више меѓу нама. Сад нека иста таа екипа, продукција, фист, треба да кренемо, требали смо опет, и ово е сад опет нешто, али надам се да од у току септември да би требали кренути сад с тоа ново серијум, кажу, оно што сам прочитал е добро, одлично. Жао ми е што она не е, али може да буде ова, не дирај ми маму, не знам, сте имало овде прилику видјети, игра оно се Арене, Джуро, Анжелка, ја, добра екипа и одличан е било снимено 11, можете и погледат на YouTube, поставили су и одличан, одлична е серија, нешто смо ту стали, али добро, сад идемо с нечим новим, можда ово будемо наставили, але ето, па добро, ја воле сарајевски хумор, стари, добри сарајевски, од топ листе и понадалје, иако ја нисам поборник било каквог омажа, било каквог ремейка, то е се мање и више осуѓено на пропаст. Мене, знаеш, каде сечаш се, Бијела е радио овај позоришту кућу. Не можеш, после Джузе, Брстина, Бранмир, предуховд глумац, играли смо Ателјеву овај 100 пута и то он е радио, рецимо, Радована Трећи. И после покојног звуке, ма не смееш прићи Радован. Овај га је прекуцо и чао. Па сад имају камионџије, после Паје и Јарета, teško da će ih odgrati. Dobro večer, izvolite. Pet piva. Dobro, još nešto? Još četiri. Izvim, molim te, koliko imaš kila? 60 nešto. Koliko je to nešto? 40. Покрај тоа што е режисер, глумец и водител, дали се уште и дел од реалните шоуа? Некад, добра, стара времена, нисмо имали кабловску DVD, остали у Скаламерију, веќе два ТВ канала, али смо имали маштату и филмове стварали у глави. И тад је негде имао, мало прије смо нешто причали, имали смо 6 телевизија, и онда наш, не можеш да и не знаш. Ту ако испаднеш, то је без обзира ТВ Сад, ТВ Зареб, ТВ Скопје, ТВ Белград. Danas je ono naš, pogotovo nakon 90-ih i to, i onda sam onaj, ali ja niti se stidim, niti se kajem, veliki brat, farma, i to je imalo nekog svog smisla, danas ono i radio, vodio sam, bio sam veliki brat, ono, moj glas, ovo, to, i radio u produkciji Motion i tako dalje, danas radim zadrugu, nema to veze s onim što je bilo, tad je bilo duhovito i šarmantno, bila je druga galerija ljudi, ljudi koji su imali, recimo Zorica Brunčić, možete i pričati, rane šta hoćeš, ali one milione, ti odeš,
Maksuzija i kupiš ploču. A kada ja imam 2 miliona pregleda, ma nismo te prepoznali što ima pregled. Tako da su to neke druge stvari i ostalo glorifikuju se neke druge stvari. Ja nisam iz te priče, nisam u tom vajbu što bi danas rekli što ima vajb. Ne znam, fali mi sve ono staro, ono clubbing, ovo, ja volim clubbing, volim partijat, volim sve. A ovo sad iskrivljen, svi vuku u fasadu, misle da je bijelo, da nema onoga selfija, ne bi ni znao gdje je bio, nema priča, mozak ovo, šarm ovo, djevojčice, skin se da porazgovaramo. Ma ništa, sve to nabrijani, bitni, kao da je od njih, onda su izumili bijelo partiji, ovo nešto, došla si mi kući, za sebe skinula Gucci, idu kako si nadošao na taj tekst i tako dalje. Dobro, žalost mislim da nisu ta djeca kriva, krivi su roditelji. Znaš, moja djeca slušaju Red Hot Chili Peppers, Queen, ovo, ono, onak. To, jer ja sam im objasnio, i tata je odrastao na Azri, na Džoniju, i danas mogu preslačiti papka, ni naš, ako ti budeš odrastao, došao sam i kući, sa sebe skinuo kući, bit ćeš pa, nemaš, mora, naš. Je, pjesma ima tekst, ima melodiju, ima nešto te dirne, nešto što te, znaš, ne možemo to porediti, k***ne sinove, moraš malo razmišljati. Se zboruva za golemi honorari vo zadruga, da li ima istina vo toa? Kaki, na estradi sve je laž, na estradi sve je fol. Pa kad ima te milione, što je sljedeće godine opet ušao u tu agoniju. Sad ja uzeo, da je uzeo 100.000, ti se 100.000, ako imalo imaš mozga, nikaka para. Ne, sad neka vidi ovog snoba, ali sad nije novac koji ti može promijeniti život. 100 milja, si ja sam hađija. Ali možeš nešto krenuti, nešto početi raditi, ovo, ono. A kaki, nemaju oni, sad dođu, malo ide ovo, ovo, to, piće, misli da su zvijezde i crno, crveno. To nema ni za kifle i dječje nego nazad. Jer 6 godina, znaš, meni je ona milja na jednom, Dragane! To je bilo prije 2 godine, znači ovo. Ja sam već 5 godina u realitiju. 5 godina, kralju, 5 godina, to je, onaj, 2 mjeseca je van, znači koliko je, 50 mjeseci, 10 mjeseci je ugodno, 50 mjeseci je ti unutra, boriš se za ono, ne zna ovo, ko je koga, to, kondilomiko, kornjačice i tako dalje. Tako da te, znaš što ja imam problem, svi misli mi, to se plaća, to, i onda me Murija zaustavi, evo ga, misli da si ja se zvijezda Granda i da mi je plata 100 miliona i da ne plaćam računa. Na estradi sve je laž, na estradi sve je fol, ne zaboravite to nikad. Može li to i cijelo to TV iskustvo sa realnite šova da ga iskoriste kako predstava? Ne treba praviti, miješati babe i žabe. Ja ne koketiram sa umjetnošću, znaš, kaj vi ste umjetnik, aj ne moj. Michelangelo, moraš imat mecene, bedičije, pa ti da dečka, djevojčicu, dobro vino, sireve, pa ti onda ide mačak i ide Sikstinska kapela. Znači da bi umija, ne ja, ne znam, sam došao, kad ću doći ovo, tamo, vamo, plati račun, pa ti sad, umjetno se desi ili ne desi. Ne treba biti koketan sa tim stvarima i ne treba miješati te sta. Tu možeš napraviti neki skeč ili ostalo ili neki to vezan show business što se tiče teatra i toga, sem na nivou skeča ništa spektakularno. A koji makedonski kolegi najmnogo gi počitova? Da ih ne nabrajam, imam, ali malo mene, pa zato ja izovim se Maca i mene zovu Mani. Ona ima, Leo, ona ima kolega, bitno, ja sam igrao u ovom novom narodnom pozorištu Mahalca i to vidi, vi ste glumstven narod, ono, tu isti smo, imate tu jednu čistotu, tačnost, iskreno sve ono što je dobro i za teatar i za film. Tako da ne bih da nabraja nikoga da sko ne bi ušao naša uvriđeni, ni od starih, ni mlađih kolega, ali ova ima sjaset koji su vrlo bitni i vezani za kinematografiju i za teatar. Maca, ni beše ogromno zadovoljstvo da zboruvame se o tebe i da bideš naš večeracen gostin. Ti posakujeme što je mnogo uspešni predstavi i povtorno da ni dojdeš vo Makedonija.
Драги мои, се враќаме назад во студиото, но во ова студио кое што сме сите немажени и неженети, тоа е само што го дознаваме сега. Ова емисија се вика вашата последна шанса. Да. Вепеше. И една себе промоција и на моите колеги. Јас стварно не знам дека сите не сме, ама сега една убава енергија почна да струи овде вака. Ама ведрено, до сега ако не сме се промовирале џабе, више. Што, не сак, па ја и Миро на почетокот само првите емисии веќе изгубивме желба од промовирање. И воља. Никој не набара, никој не сака, готова, толку е. Сериозно? Исто? Јас за мене да си кажеме, те не так. Јас си научив сам да се спијам у кревет и ми се друго ми е вишак. Сега и чудно ти е, нели? Да, да. Значи, не ни бараме. Нитме садат, нитме шишот, никој. Игор? Мене рано ги уште. Како се фалја таз? Него го сакат, ама рано ме. 24. Е, 24. Аз вака ќе викам до 44. Рано ме е. Па добро. Па рано е, бе, шо? 24, да, да. Во права си рано. Добро, заклучивме дека сите сме намажи на жените, ама и дека така сакаме да останеме, веројатно. А, не ќе ме така да останеме, зашо? Кажи, Ива, Оле, ја не ќе. Кажи, Оле. Ајде, пети ведра, некој сакаме да спонтане. Да, да, бе, ја сум запнат цел живот, тато и мама што сакаат. Глија што сака. Така е, ти што сакаш. Гледате ли стендап комедии? Не те слушам што кажеш. Стендап комедии дали гледате? Дали гледате во живо воопшто? Затоа што имавме гости ни од Босна и од Србија, правеа тука стендап комедии, меѓутоа и нашите не се нешто многу застапени во последно време. Милувате ли да ги гледате, да одите често во живо на, не знам, има кај нас и на YouTube кој што Маријан често пати прави. Маријан сум го гледала, а во живо не сум имала прилика, не знам зашто. И ја на YouTube повеќе така што сум начекала во живо. Редко. А ја... Се размислувале ли вие нешто можам така? Можам да се пофалам дека јас сум стендап комичар во Покушај. Па тоа, Покушај. Тоа сам што да ја прајаш. Покушај, така? Да. Во Покушај? И? Во Покушај, па не. Стендап комичар, дали експрес? Да. Имам напишано доста материјал во неколку прилики на Зевзекманија, нели? Да, и супер го правам. Имав неколку обиди што се надевам дека беа добри, едно 5-6 беа у минатата сезона на различни теми. Добро бра, прифатени, имав позитивни коментари за нив. Чекай, збориш на телевизија, така заснувана? Да, телевизијска форма на стендап. И еднаш во животот сум имал прилика пред публика на стапот. За жал, се надевам дека тоа виднина ќе се смени, се надевам дека и јас на тоа поле ќе напредна. Како беше фидбекот? Па, секогаш до сега сум имал позитивен фидбек за моите шеф. Не плачеа, така? Не. Добре. Оле, негативни коментари добивате од луѓе? Јас не ми се десило. Не? Не ми се десило до сега. Углавно, не углавно, него 100% се позитивни. Така? Мада и не верувам дека сега некој ќе дојде па ќе ти каже ваков си, таков си. Ќе му каже некој друг 100%. Да, да, иначе вака... Позитивни добивате. Некој однака што ти има најмногу стајано впечаток, позитивен коментар за тебе, за екипата? Само заради вас гледам телевизија. Еј, супер, тоа е многу убаво. Да, да. Знаете која публика ве гледа најмногу? Млади, стари, возрастни? Наша публика се пензионерите. Баба ми те обожава. Сега да не се веѓаме. Јас ве гледам. Браво бе, ведранче! Браво бе, ведранче! Ве гледам јас. Се ово заради што се шуњаш. Што се шлаја, шуњаш на телевизија. Уште си има емисијата за станата. Ке одиме понатака или нема да одиме? Јас не знам што да ја кажам. Не се секира. Уште да те нарани, да ти дае не, преска. Дали ти кажа дека се шепи да мога води? Се пие тука или не? Не бе, однака за укра се ставиш. За сите гости се денес кај се ги снимаме. И после за втора тура и сите да се пијат. Дали ти кажа дека многу ти убаваш ти гледа? Фала да се враќа по желание. Така се вика, веро, пожелание. Како беше? Не бе пожелание, тоа не еш типски. Да се враќа по ваша желба. Тоа е бугарски, бе ти почнав бугарски забранат, ова не е бугарски. Како бе полигон? Малко по-различно штип, ама... Малце по-ихто со струмица? Не, не е точно. Ние гравитираме после по-ише на кај нив, отколку на кај струмица. Ема, говорете струмички, а зборете е штипски. Ама... Не е точно, не е точно. Кажите пример, Олгицо, не е точно, не е точно. Кажи пример. Не мислиш, че ни фали зборувајте македонски? Да. Не говорите македонски. Дефинитивно. Е, сега, вака, кажав дека една игра, а ќе ве пуштам од рака, тој се од нога. Колку добро се познавате вие како тим? Почнувам од тебе. Колку години има, Оле? 25. Лажеш. А на штедна колку? Не знам, не знам. Тет, значи, добро. Колку години е Гјуро?
Генерација. Генерација со соле, тоа знам. Но ти годините ли ги криеш? Па значи две у едно може, само треба да знаеш колку години. Стварно не знам. А нешто измеѓу 40 и 50, вајда. 50-ката не требаше да ја спомнеш тега. А нека каже ми. Зашто? Добро, а Оле, кој број на кондори носи Ѓуро? 47. Точно. Бле, не се моја. Ѓуро, кој број на кондори носи Оле? 35-6. Точно. Браво. Ти, дечко, не си за екипа, стварно? Па, да, бе, види, сега аз съм пазе, а уште треба да ги запознам. Спонтано ќе го научи и тоа. Олен, како се прозива, тоест, како се призива Игор? Не. Игор Стојановски. Е, Стојанов. Стојанов. Да. Не точно, гледаш. Дебе, сега не точно. Ама, шо дебе, па ја ти поставам прашање твоја. Па не реков Поцков, Стојанов или Стојановски. Ти кажа Стојановски, он ти кажа Сов. Значи не точно. Да. Ѓуре, а... Ке видиш за дом. А, која величина на мајца носи Игор? XXXL. Е, ова беше лесно. Ова беше лесно. Не, умилена храна на Игорче. На Игор? Што најмногу сага да лапа? Игор е гурман, сака сам да си готви. Точно. А најомилена не знам шо му е. Не знам. Нема неомилена. Па, например, да, може да се согласим со тоа, дека... Гурмане, сака да си готви да си прави све и сваше. Ќе го прифатиме го точно затоа што стварно немам омилено нешто, уживам во храната. Оле, омилена пејачка на Ѓур. Цец. Кит. Кит. Тоа пејаќе му грешка така? Многу. Кажи ме сериозно сега. Која ти имам? Немам поема. Нема ми стварно. Ајде вие направите ни со мене со ведра на еден што сколку добро запознавам. Гледај се. Ајде да видам, вие се зедеци. Зедеци, зедеци, ајде да видам. Ама да не лажите. Оф. Па зашто да лажам? Ја мира никоа не лажам, но сум ведрена. А ведрена живее у Дебар Мало. Што на која? На која улица живее? Да, кажи на телевизија. Не го брани сега ведра, не знам. Не, Дебар Мало знам. Карши Не кажува толку у детали, ќе имам доле са луѓе. Дебар Мало, точно ли? Точно ли е Дебар Мало? Добро. Ајде, друго. Добро, друго шо? Сега ти. Па, например, колку често оди на первер Миро? Зна. Секој не ело. Тачно. Е, гледаш? Секој не ело. А како се вика татко му на Миро? Професор, ама како се вика? Ама, сега глава. Не, бе, човек, сто пати го имам спомната. Да, ама знам си за човекот, освен како се вика. И ти помага моментално. Тато. Ја тато си го викам. Тато. Тато. Да, во мојот ти кажа, сварно не знам како се вика. Добро, ајде сега една што за Ведрана. Ѓуро? За Ведрана? Е, па, цело време прашувате, кажеш, а, де, да. Ајде, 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 Ведрана за тебе или тебе за Ведрана? Како да, Ведрана праша ја? Така. Ведрана да ја прашам за Миро. Сака поише девојки или машки? А, девојки. Девојки, 100%. Све знае. Ова е прашање од надвор. Да, сите мислат дека сум геј. Да, стварно? Да. Стварно ли ми? Не знам. Не знам зашто така тоа треба. Не знам, затоа не знам за убавите машки геј, за добрите жени. Никој не е совршен, Миро не се кири. Не се кири, ќе помине тоа. Ќе помине тоа. Никој не е совршен, го како типови мажи сака Ведрана. Искрен? Ведрам сака спортисти и дисџокеј. Така. Точно ли? Ајде кога. Се знае, стварно се знае, ми човек. Тоа види, да работиме заедно 4-5 месеци, па му да ме беше. Оле. Кажи ми. 15 години работите. Е. Не знаеш која пејачка му омилена Ѓуро. Не, дали често слегувате заедно во кафани? Искачаат бе, Ѓуро е поемчина. И у кафани си да ме послам снимање увек. После снимање секогаш у кафани. Шо брајте му аве тука фанан? Сигурно некој нешто приватно ќе си издаде. Браво бе, Ветрана бе. Ние одиме у една ексклузивна кафана. После два дена од кафаната. Све сме научили еден за други. Со автери, со мафтери, со главени, со све. Ја така кој идем у кафана, нишо не памтам за тоа. И па, да! Ние у една не знам дали сте биле вие, тука у комшика и нас. Таму мора да ве однесем. А, мора. Мислам дека знам една локална. Да, да.
Мислам дека ќе грми таа на крилца, на крилца, да. И па фала што си не поканила. Карирамо чаршав чед. А кобе па? Све, знаеш, баш така. Така сакаме и ние ако изгледаме во кафе. Он не ме не. Да не видите во друго издание, изгледаме многу по домакински, да кажам така, настроени. Па ние не сме фенси, а ходиме по такви стани. Ти со овој крокодил од неда си фенси доле. Па кој има по фенси, бе, шо говориш? Никој има, никој. Јас за тебе не сум ма, јас сум бе за тебе. Никој ма, никој ма. Добро бе, добро. Ете, гледаш. Одма се поправам. Мислам дека не се навигнати да бидат гости. Не ме викаат често како гости, така? Затоа што се навигнати луѓето да ве гледат на телевизија секој ден, се викаат што сега ќе викаме гости по емисии да ни бидат. Ја и многу не обичам. Зошто ги колку не убава? Така сум, да. Сега тука ми е природна средина, дека сме си наши. Дома сме си. Да. Иначе не сакам баш многу да се експонирам. Зошто па повеќе експонирање за Зекманија, мислам дека не може. Па добро, тоа си го работа, ми е работа и тоа го терам така. Ама како уживање, препоставам. Да, тоа што не гледам кај вас дека тоа е само глума, него има и природност. Затоа што ми забележаа дека и од фрижидер сум се појавувал и викам добро. Да, исто така синхронизираш и турски серии, така? Да. Ти што им кажа, ако ви сметам, затворете го фрижидерот. Не го отворите, два дена да одморите од мене. Кај гјуро, фрижидер. Оле, Ведрен сака уште нешто за тоа, да се извади од преска. Не бе, јас ви си кажам, си ја попали. Не, супер ми е. Само сакав да знае јавноста дека си многу повеќе од тоа што го гледаат на Зевзекманија. Верувам дека и јас не знаев до пред некоја време дека си шеф на монтажа и дека знаеш да монтираш. Тоа ми е професија, Ведрен. Многу сакам кога има успешни жени, особено кај нас во емисија, заради тоа што често пати викаме мажи, жените се помалку сакаат да се експонираат и да зборуваат за себе. А јас им се дивам на сите жени, мислам и на мажите си, како не повеќе на жените. Дали доволно кажав за емисијава? Абара бумбара, добро е да. Да станам успешна жена. Да, ми се допаја. Ајде, да ти кажам и да ликуваш помалку. Дички, девојка, господја, господјица, да не се сгрешам се уште. Да благодарам многу што бевте денеска дел од Golden Carpet, што ни бевте гости. Се надам дека во втора сезона ќе ни бидете гости. Ние чекавме да бидете полнолетни, за да можеме да зборуваме вака на теми кои што се за возрастни, да се емитува оваа емисија после 19:30. Леле, и Ведрана, водител и бове, а, биде? Не, прекинуј! Водителка! Ета, ману го се зборува, се добро. Се надам дека повторно ќе ни бидете гости, дека уште многу емисии на Зевзекманија ќе гледаме. Многу повеќе од Golden Carpet. Зашто почестоите, не за друго. Па, повеќе имате шанс да не стигнете како. Дај Боже. Дај Боже да со Господ напред. Повид. Се најдобро ви посакуваме и ние на вас и многу успешни сезони. Леле, ово какво паметно веќе. Абе, се го мислам од прес. Да, сакав јас да прашам дали одјавиве, мислам, за благодарување во дома ги смисливте или сега тука? Ја од дома сме. Си го донесе дома? Да. Си го завидка. Ово не беше спонтан. Ово не е спонтан. Бонат са, бајле, и ти спонтано си станал? Да, бе. Да, кажа, и ги станам назад. Ај, ќе станам спонтано. Спонтано се родил, после све тоа спонтано си овие живота. Да. Да, дојди мојот ред. Ви благодарам уште еднаш што бевте наши гости. Верувам и на гледачите и се допада нашата позитивна енергија. Бевме расположени, бевме искрени, бевме опуштени такви како што сме. Воопшто не глуматевме. Спонтани бевме, да не забравиме. Сакам да пак го чекам него цело време. Кажи спонтани! Кажи спонтани, да. Ви посакувам уште многу години на македонскиот телевизиски етер, бидејќи дефинитивно тоа го заслужувате. Уште многу награди. Знам дека имате земено многу награди, Златна и Бубамари и све остало. И да се гледаме само зарно за убаво. Тоа е моето мото секојш на крајот од мисијата. Фала ви многу што ни поканивте. Супер ни беше. Што би рекол Ѓуро, ова не е природна атмосфера и ние се поминавме во фако ви интересира. Увичко ли си помена? Многу убавичко. Увичко. Да. 40 минути вака. Ѓурче, гледаш? Да. Фала ви. За џабе не ќе да дојдеш, ајде. Фала ви, што ние да не забораваме да се заблагодараме и на спонзорите и помагателите кои што да не беа немаше ни оваа емисија да пусти, тоа се Халбанка, Алфи Техно Центар, Салтирова се грижи за мојот изглед, како и Нана и Сеньори за Миро.
Да, Видра, не го кажам, јас да го потенцирам и нашиот нов спонзор Зендолино Маркети кој што се нагас против МВР. Не заборавете, наредната недела исто така се гледаме со нови личности од јавниот свет, а таму секогаш има нешто интересно, провокативно, а богами и опуштено. Затоа сабота и недела најгледана телевизија во Македонија канал 5 во 19:30 Golden Carpet. Поздрав од мене и од моите домашни и од екипата од канал 5. Пријатно.